Реализацијата на буџетот на Општина Охрид за првите три месеци од годината предизвика бурна расправа. Советниците од опозицијата со став дека голем дел од програмите има слаба реализација, од владеачкото мнозинство велат солидна реализацијата на буџетот и програмите. Во рамки на проектот јакнење на капацитетите на јавните комунални предпријатија преку набавка на опрема, денес беше испорачена новата опрема за јавното предпријатие Нискоградба и јавното предпријатие Охридски комуналец. Вонреден инспекцијски надзор на целиот потек Студенчишко блато, ќе биде изготвен записник и доставено известување до инспекцијскиот совет и Општина Охрид за понатамошно постапување. Градоначалникот Пецаков поствари средба со германската амбасадорка. Заеднички беше заклучено дека двете држави Македонија и Германија може да работат на зајакнување на соработката во областта на туризмот. Времето утре предпладне сончево, попладне со дожд и температура до 23 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.